Православните христијани денес го слават водичот на сите небесни сили, Свети Архангел Михаил. Најмасовно денешниот ден се одбележа во Виница, каде е празник и на истоимениот храм. Ангелите постојано, реков, се со нас, постојано ангелот пазител и сите ние на страшниот суд, бидејќи тој ќе ја спроведе нашата душа низ митарствата и ќе не однесе до престолот Божи, каде што во присуство на самиот Бог Создател и во присуство на Архангелот Михаил ќе ни се покаже целиот наш живот и таму ќе ни биде пресудено времено дали ќе живееме во Царството Небесно со Бога и ангелите или пак во мракот каде што е отпаднатиот Луцифер. Храмот Свети Архангел Михаил во Виница е возобновен во 1970 година. На темелите на старата црква, за која пишани документи нема многу, но според сведочењата е градена далечната 1858 година. Од старата црква е зачуван целиот иконостас, а целиот материјал при рушењето бил ставен во подот на новата црква. Инаку, денешниот ден е радост за околу 5000 семејства во регионот. Дел го празнуваат како слава, други како именден, кои во семејствата имаат Ангел, Ангела, Ангелина, Михаел, Милка, Михаела.